Советот на општина Прилеп денеска ги усвои извештаите за периодот од 2017 – 2018 година за работата на основните општински училишта и средните општински училишта на ниво на градот и ги донесе програмите за работа на општинските основни и средни училишта во градот за 2017 – 2018 година. Денеска Советот на општина Прилеп донесе одлука за формирање на комисија за утврдување на релација и цена на превоз на ученици од населените места до општина Прилеп, со оглед на тоа дека тој момент во делот на превозот не беше регулиран до сега, ние како Совет на општина Прилеп, како одговорна локална самоуправа, донесовме во одлука за да се формира таква комисија која што ќе изврши, која ќе утврди цената за превоз на ученици од населените места во општина Прилеп. Денеска Советот на општина Прилеп донесе одлука, односно одобрување на одлука за тримесечниот извештај на јавното комунално претпријатие Водовод и канализација. И во ова јавно комунално претпријатие продолжува трендот кој што го воспоставија сите комунални претпријатија во градот, а тоа е да имаме позитивни финансиски импликации за работењето на јавните комунални претпријатија и од тоа посебно како Совет на општина Прилеп, како претседател на Совет на општина Прилеп ме радува затоа што веќе трендот кој што го воспоставија сите комунални претпријатија преминува да се реализира и со сите наредни квартали да прикажуваат позитивни финансиски извештаи. Тоа се покажува дека со домаќинско работење на јавните комунални претпријатија, дека да имаат можност да бидат во една добра финансиска кондиција.